Викендов во спортската сала „Саша Лазарев“ Чапо се одржа изборното првенство во борење до 15 години во организација на Боречката федерација на Република Македонија и техничка организација на Боречкиот клуб „Спартак“ од Кочани. На првенството се натпреварувачи во машка и женска конкуренција, распоредени во 11 натпреварувачки категории, а најдобрите од натпреварувачките категории влегуваат во репрезентацијата на Македонија У15 во категоријата до 15 години, информираат од Боречката федерација на Македонија. Во саботата на првенството настапија борачи родени 2008, 2009 година, регистрирани за настапи во 2023 година, а се натпреваруваа и борачи родени 2010 година со претходно специјален лекарски преглед. Покрај изборното првенство во борење се одржува и тридневна работилница како дел од проектот за фер плеј, антидопинг и повреди во спортот во соработка со боречките федерации на Хрватска и Србија. На работилницата присуствуваат тренери и борачи од Македонија, како и гости од Хрватска и Србија.